Ne, ova nepoznata tema, v suštnost, slična na ova sam držal pred, što zna, može bi, 5, 6, 10 godini. Како што не се сеќавате на минатата поука, не верувам да ќе се сетите на тема пред 10 години, но како и да е, може би ќе се сетите на некои моменти. И ако секојаш кога Господ ве навраќа на некоја тема, не може да биде истата таа, како и некогаш, а јас не можев да ја прескокнам затоа што некако ми дојде како многу добар заклучок или завршеток на таа серија која што ја започна во врска со остатокот од Езекијел, кој што беше офатен преку три карактери, три библиски личности, а тоа беа Ное, Јов и Даниел. Денес е актуелно сред оваа криза да се зборува за цени. Секој ден, буквално. Цените скокаат, сега ќе имаме веројатно некоја нова новогодишна честитка околу струјата. Како и да е, факт е дека и ова е напумпано, како што беше она предходната криза напумпана. И многу малку има некои кои што реално држат некои цени на пазарот. Сите ја користат ситуацијата за да нели приграбат колку што можат повеќе за себе. Знаете, кога е матно, тогаш сите најлесно може да дојде до некој ќар, зборувам за трговците, преци и сите оние кои што се вклучени во тоа. Да. Алчността, сребролюбието, да не зборуваме. Значи, тоа е на врвот меѓу луѓето денес и токму сега можат јасно да се видат кај трговците и луѓето воопшто. Но денес нема да зборуваме за цените на производите и на актуелната, и за актуелната економска и енергетска криза, туку ќе зборуваме за цените на луѓето. И луѓето имаат свои цени. Секој од нас има некоја своја цена, или пак се надевам дека немаме цена, дека сме без цените, да кажам така. Зошто го велам? Во контекст на цитатот од Воспитување 57 глава, подосна ќе се навратим на тој дел, малку во контекст ќе го фатиме, кој што велеше дека на светот му се потребни луѓе кои што нема да дадат ниту да се купат, ниту да се продадат. Што навистина во ова денешно време кога секој... Ај ке молам телефонот кој да е чиф и да е да го исключите, ако го пронајдете кој е, да не не дефокусира. Може би оти не слуша, да, Рајна, да. Да, во ред. Некако живееме во време кога на некој начин може да кажеме дека парите, пред се парите купуваат се. Само што треба одредена сума да погодите кај одредена личност. Знаете, постои она изрека, си ја продал душата на ѓаволот. И тоа може би стои денес за мнозина пред се оние кои што ја продале на некој начин за да добијат слава или пари или така натаму и така натаму. Не сакам да спомнувам, ги има многу од овие современи музичари, но налетав на еден интересен момент во врска за Николо Паганини. Знаете, италијански композитор, виолист, виолинист и гитарист од своје време, значи крајот на 18 век, тука некаде се раѓа, и уште на свој 12 години бил неверојатен виртуоз со се виолина пред се, и настапало јавно, меѓутоа под силниот јавен притисок се повлекол некое време, и потоа некаде почнал да функционира на своји 22 години. Свирел толку сложени своји композиции и други, што во тоа време никој друг не можел да ги отсвири. Никој, значи.
Почнале да кружат гласини дека неговиот талент се должи на склучен пакт со ѓаволот. Да. Не можеме ово да го потврдиме. Тоа биле гласини. Но како и да е, се е можно. Дури вели, некои тврдале дека заедно со него на сцената го виделе самиот ѓавол како му помага за време на концертот. И тоа не можеме да го потврдиме. Толку се расширили овие гласини, што откако завршил со својот живот, не било дозволено да биде соодветно закопан според сите христијански обреди. Па дури 36 години подоцна неговото тело било пренесено на соодветни гробишта во Парма, далеку од, од неговиот роден град Дженова, мисля нека беше. Ако не се лажам, како и да е. Да, можна е човек да си ја продаде душата на ѓаволот за слава, за мок и така натаму. Зборуваме за интегритет на личност. Зборувавме за интегритетот на поедени библиски ликови, како што ги спомнав веќе, значи Јов, Ное, Даниел. И видовме дека Бог можел толку сигурно да се подпре на овие луѓе. Ако се сеќавате пред се на Јов, замислите си, Господ се натега со ѓаволот и ѓаволот, нели, доаѓа од, вели, доаѓам од земјата, која што го узурпирал, и вели, Бог му вели, а го видели, го забележали мојот слуга Јов. Колку сигурен бил Бог да се подпре на Јов, знаел со сигурност дека Јов нема да попушти. И покажал и докажал дека не му служел за, на Господа заради некој ќар, туку чисто од љубов. И тоа на каков драматичен начин да изгубиш се. До гола кожа, што се вели. Потоа ја нагласивме постојаноста на сите овие три лика. Но е 120 години да проповедаш порака, да си изложен на подсмев среде милиарди луѓе тогаш. Порака која што не била логичка, логична воопшто. Ке паја, дош, ке се случи потоп, а никој не видел такво нешто тогаш. Отоа Даниел, преку 70, не знам колку години, 70 години од прилика, нели, во Вавилонско робство, меѓутоа тој бил и во Медоперсиско дел. Како подостарен веќе. Јов, исто спомнавме за него, значи. Интегритет, тоа е она што Господ бара од нас, да имаме и да го чуваме. Интегритетот е практика на честност и искреност и покажување на беспрекорна приврзаност кон силни морални и етички принципи и вредности. Да се има интегритет значи да се има безусловна и непоколеблива обврска кон моралните вредности и должности. Е сега спомна во контекст, малку ќе прочитаме по-голем дел од, не толку голем, меѓутоа не само оној цитат, во Воспитување 57 страна, вели со својата мудрост, значи овде покрај Даниел и овие двајца што ги спомнавме, се спомнува и уште една личност. Што мислите, ако нагаѓате, која личност исто со силен интегритет, библиска личност, би можеле да ја додадеме кон Даниел, Јов, Ное? Точно. Е, перса погоди од прва, Јосиф. Вели со својата мудрост и праведност, овде Јосиф и Даниел се ставени во контекст на тоа што и двајца живееле, знаете, во робство. Со својата мудрост и праведност, непорочност и подготвеност да прават добро во секојдневниот живот, со своето посветување на интересите на еден идолопоклонечки народ, Јосиф и Даниел се покажале како верни на принципите на своето рано воспитување, верни на оној чии представници биле. Во Египет, како и во Вавилон, целата нација ги почитувала овие луѓе и во нив, незнабожците, како и сите народи со кои доаѓале во допир, виделе приказ на Божјата добрина и добродетел, приказ на Христовата љубов. Значи, колку веродостојно го прикажале Божјиот карактер во такви средини. Верни и непоколебливи, тие се му подчинили на Божественото водство, така што Бог преку нив можел да ја исполни својата намера.
I samo tako može Gospod da ispolni namerati preko нас. И потоа следено и дел, најголемата, малко подолу всушност, најголемата потреба на светот е потребата од луѓе, луѓе кои не можат ниту да се купат, ниту да се продадат, луѓе кои во длабочината на својата душа се праведни и честни, луѓе кои не се плашат да го наречат гревот со неговото вистинско име, луѓе чија совест е верна на должноста, како што магнатата игла му е верна на полот, луѓе кои ќе стојат на страната на праведноста, па дури и небото да се сруши. Силен интегритет, силни луѓе, цврсти луѓе, на кои што можеме со право и да се угледаме. Но, вели понатаму цитатот, но таквиот карактер не е плод на случајност, тој не може да и се припише на личната наклонетост или на даровите на провидението. Благородниот карактер е плод на самодисциплина, покорување на пониската природа на повисоката, предавање на самиот себе во служба на Бога и ближните од љубов. И тоа секој ден. Тоа предавање. Тоа не е случајност. И затоа е таа потребна таа подготовка. Еве во пуката се спомна дека и Исус се подготвувал. Целата негова младост, значи се развивал и тие детски години и така натаму, за да дојде до таков еден степен. И сега, кога велиме луѓето, кога велиме дека луѓе кои не можат да се купат, ниту да се продадат, всушност велиме дека тие немаат цена. Тоа се луѓе кои што немаат цена. Ништо не може да ги купи. Ајде сега да видиме неколку карактери кои што лесно се продале, ќе кажеме, затоа што во суштина ѓаволот навистина има такви начини, подли начини да не стави во некоја своја стапица, да не фати, да не е многу лесно трчаме или се фаќаме во тие стапици и лесно знаеме да се продадеме. Кој е еден од најпознатите предавници Христови? Јуда. Колкава беше неговата цена? 30 сребреник. Мате 26, 6 глава, да се подсетиме само на неколку стиха. Од 14 до 16. Тогаш еден од 12 мината, кој се вика Јуда Искариотски, отиде при првосвещениците и им рече: «Што ќе ми дадете за да ви го предадам?» А тие му предложија 30 сребреници. И од тогаш бараше згоден случај за да го предаде. 30 сребреници биле пари на кои што се ценел еден обичен роб. Ако читате во Стариот Завет таму. Подосна Јуда, као се покаел, односно под наводници, видел колку е часот, меѓутоа не целосно, значи не било тоа негово вистинско покаяние, и оди, се враќа и им ги фрла сребрениците и вели: предадов неви на крв. И тие пари се користат за да се купи она така наречена крвна нива, или во дел апостолски се нарекува Акел Дама, која што потоа се користила за погребение на странци. Ајде сега да читаме во Филимон, она мала книга во Новиот Завет. Филимон. Во првата глава, односно една глава. Еден друг библиски лик. Пред евреите, ако да ви помогнам. И аз малко тешко го навам. Пред послание до евреите, значи. Пред евреите, послание до Филимон. 24 стих.
Еми 23-тиот, знаете дека Павле ово го пишува додека е во затвор. Те поздравуваат Епафрас, кој е со мене затвореник во Христа Исуса, Марко, Аристар, Димас и Лука, мои соработници. Марко, Лука, овде се спомнати Аристар и Димас, кои што биле што? Павлови соработници. Соборци, да кажеме, тоа време. Но во второто Тимотејево, сега наназад, второ послание до Тимотеј, четврта глава, 10 стих, читаме вах нешто. Второ послание до Тимотеј, 4:10. Зашто Димас ме остави, значи погрижи се во 9 стих, за да дојде скоро при мене, Павле му пишува Тимотеј, зашто Димас ме остави, зашто? Често пати знам, брат Зоран знае ова да го спомне. Зашто го засака сегашниот свет и отиде во Солун. Што толку имаше тогаш во Солун, не знам. Јас не знам и денес што има во Солун, како и да е. Но акцентот е на сегашниот свет. Ке кажеме, ах тие пусти пари, нели, ама и светот. Светот со сите оние задоволства, со сето она што повикува и влече. Димас од соработник Павлов го повлече светот и остане. Остави се, замина назад во светот. Колку мина, може би, од нашата средина заминале. Се продале за нешто што и да е, што и да е, Елен Вајт знае да каже, за краток миг на задоволство, што и да е. Зато што светот наистина нуди многу под наводници. Многу. Малку дава. Да. Што и да е тоа што го нуди светот, меѓутоа ќе завршите во пропаст секако. Димас отиде заради сегашниот свет. Парите, светот, е, сега и ова мора да се спомне. Судии, за кога ќе читаме во Судии, книгата на Судии? За Самсон. Жените? 16 глава. Е, сега тука малки се задржиме, иако ни е познат овој настан. Уште од деца, веројатно, вие кои што сте израснати во истината, знаете за Самсон. Еден лик библиски кој што може да, како да кажам, денешната филмска индустрија да го искористи како ние суперхерои, да кажеме. Како што обично, нели, ги прикажуваат однака мускулести, силни, јаки, се можат. Како Чак Норис. Се може. Но што не можел? Која била неговата славост? И ако имал сила, имал сила зошто? Заради тоа што Господ му ја дал силата. Како Назирей. Да. Знаете, предходно засакал една која што не била еврейка, му омилеала, вели таму писмото, иако родителите се противеле. Потоа, на почетокот на 16 глава, бил со проститутка и од 4 стих читаме, е сега Далила е моментот. Како Далила ја искористиле филистејците за да го купат Самсон, всушност, да дознаат тајната на неговата сила. И зашто? Како се продал Самсон? Да, Далила се продала за пари. Самсон за жени. Потоа тој се влюби во една жена од 4 стих од долината на Сорик по име Делила, овој преодвели, Далила. Филистејските кнезови дојдоа при неа и рекоа, заведи го и научи каде стои неговата голема сила, за да можеме да го совладаме, па да го врземе и да го направиме немокен.
а секој од нас ќе ти даде по 1100 сребрени сикли. Ова не се мали пари, 1100 сребрени сикли, а повеќе, читав во коментарот дека биле петмина овие филистејски, што беа кнезови. Значи 5500, така ли? 5500 сребрени сикли. А ако 30 сребреника е цена на еден роб, овде ќе добиете околу 300 и не знам, повеќе робови може би. Според некои пресметки. Големи пари. Далила го праша Самсона. Кажи ми каде стои твојата голема сила и со што треба да бидеш врзан за да бидеш совладан. Хю, рака. Директно прашање. Самсон ни рече, Самсон си поигра овде, меѓутоа не знае дека, знаете, некојаш си поигрувате со искушението. Вие веќе одвнатре сте врзани, однадвор, или се мислите може дека сте силни, ама вие веќе сте врзани одвнатре. Он веќе бил врзан, видовме, со некои предходни моменти од неговиот живот. И вели, ако ме врзат со 7 свежи, уште не осушени жили од лак, ќе станам беселен, ќе бидам како обичниот човек. Филистејските кнезови и донесува на Далила 7 свежи, добро, донесува што треба. Кајне во собата имаше заседа и таа му викна: Самсоне, ете се филистејците врз тебе. Тој ги скина жилите како што се кине колчиште кој ќе се доближи до огнот и така не научија за неговата сила. И тогаш Далила преминува на план Б, му рече на Самсона: ме измами и ме излага. Но сега кажи ми со што треба да бидеш врзан. Тој одговори: ако ме врзат добро со нови, уште неупотребливи јажења, ќе станам бесилен и ќе бидам како обичниот човек. И тоа ќе го направат. И тоа не успеало. Тогаш Далила му рече на Самсона 13 стих: постојано ме измамуваш и ме лажеш. Не можеш ти да ме сакаш да ме лажеш. Значи, се разбереме. Значи. Па да. Па 5500 сребреници. Не се малку пари. Зборуваме за цената. Кажи ми најпосле што треба да бидеш врзан. Тој одговори: ако вткаеш 7 плетенки од мојата коса, во ткаачки разбој, и ако ги заглави со клин, ќе станам немојкин, ќе бидам повторно невистина. Но полека тие внатрешни јажења го стегаат. Тој е веќе врзан. И вели таа го заспа од како 7 плетеници од добро, во ред. Тој се разбуди, ги истрга, вика, и клинот, и ткајачкиот разбој, ништо за него не е проблем. Ова е библискиот суперхерој, што може да го врзи него? И пото 15 стих Далила му рече: како можеш да речеш дека ме љубиш, кога твоето срце не е со мене? Опасна манипулаторка. Веќе три пати ме измами и не ми кажа во што е твојата голема сила, бидејќи секој ден му здодеваш и го мачеше, значи не три пати, кој знае сега колку трае ова се тоа. Секој ден му досадувала. Мора да дознае. И го отвори целото свое срце. Никојаш брич не поминал преку мојата глава, зашто од мајчината утроба сум Божи и назиреј, и ако ме избричат, сета сила ќе ме остави, ќе бидам обеселен и ќе станам како обичниот човек. И тогаш, интересно, жена, веројатно искусна во вакви работи, не знам зашто неа баш најмеле, како и да е, свати дека го отвора целото свое срце, како тоа сватила. Има некои кои што сваќаат. Дојдете сега, ги вика филистејските кнезови, зошто ми го отвори цело своје срце, и филистејските кнезови дојдоа кај неа и донесоа сребреници со себе. Веќе со парите тука. Значи, сигурна е она, готова е работата, сделката е завршена, она се ги добива парите, они ќе го добиат тоа што го бараат. И откако го заспа Самсон на своите колена, таа повика човек, па му избричи од главата 7 плетенки коса, че видите, имал 7 плетенки на коса,
Така тој почна да слабе и сила да го остави. И кога таа извика Самсон, ете си филистејците врз тебе, тој се разбуди и помисли, ќе се извешам како и секојаш и ќе се ослободам. Значи, цело време тој е сигурен во својата сила. Тој заборил на Бога. Вите, Господ го толерирал цело време. Па кој знае колку пати го нарушил тој својот назарејски нели, завет. И пиел тоа што не требало да пие, нели, производ од грозје, ферментиран пред се. И со жени, една друга, еве трета и така натаму. И цело време тој, гледаме колко е одален од Бога, значи тој е сигурен во самиот себе, во своите собствени сили. А баш денес, погледнав корицата на книгата што ја проучувате за време на молитвениот состанок, лекции за верата, баш тој оној цитат кај што вели дека седојка имаш и трошка надеж во себе, не може Господ да работи. Значи, тоа е оправдување со вера, значи, тотално да изгубиш надеж во себе. Меѓутоа, тој цела надеж има во себе, овде. Но, вели, не знаеш дека Господ се сврти од него. Требало да му биде јасно. Требало да му биде јасно. Филистејците го фатија и му ги извадија очите и го одведоа во Газа, го оковаа со двојни бронзени вериги и та вртеше мелница во темницата. За тоа ли беше повикан Самсон од страна на Бога? И коса, како коса добро, почнала повторно да му расте, но тука завршуваме со овој дел. За Самсон цената биле жените. Се продал. Фала му на Господа што тој, барем за разлика од Димас, за Димас не знаеме, меѓутоа предпоставуваме Јуда, знаеме дека заврши кобно, се обеси. Фала му на Бога што Самсон сепак се покаял. На крајот на својот живот, на крајот. Не е битно, важно се покаял. И уште со поголема сила тогаш вели како беше уби многу повеќе отколку на својата смрт, отколку доека беше жив. Не знам дали да одиме понатаму. Оке, одиме. Имате трпение? Не ви се оди се веќе дома? Гладни сте? Кој е гладен? Значи не сте гладни. Да, да, во ред. Јас са бајле да ви кажам, таму негде пет типов беше, која ги слушнав првите грмежи, си мислев, фу, нешто се пука во Скопје, некој пука, знаете, слушав нешто, некој грабежи имало, не знам кога, вчера, некни. Или викам, не знам, да не се зарати во Косово. Така ми дојдо мисли, озбилно. И после слушам грмеж. Ајте. Мада не е ништо чудно, веќе. Броеви 22 глава. Ајде да видим уште еден лик. Кај кого ќе одиме сега? Броеви 4 Мојсија. Познат, бивши Божји пророк. Валам. И ова е исто интересна сторија, како тој се продава за пари. Ах ти е пусти пари, значи. Знаете, го повикуваат муавците и мадијамците заедно да, пошто тие верувале, дека ако го проколне Израел, ако фрли некоја клетва, магија, сигурно ќе ги совладаат, биле исплашени од нивната сила, односно Божјата сила што стоела зад нив. И му праќаат Пети, 22 глава, 22, 5 стих. Тој му испрати посланици на Валама, значи Валак, син од Веро во Фатур, што се ногеше покрај реката во земјата на Амонците. Го повика, велејки, еве, еден народ дошел од Египет, еве го покри
лицето на земјата и се насели покрај мене. Затоа дојди, проколни ми го овој народ, зашто е посилен од мене. Така ќе можам да го совладам и да го истерам од земјата. А знам дека е благословен оној кој што ќе го благословиш, а проклет е оној кој што ќе го проколнеш. Еве, имаш ти таа сила од Бога. Муавските старешини и мадијамските старешини тргнаа со подароците во своите раце за вражање. Стигнаа при Валама и му ја пренесоа Валаковата порака. Тој им рече, но кевајте тука, па ќе ви одговорам според она што ќе ми каже Господ. Така муавските управители останаа кај Валама. Бог дојде при Валама и праша, тако да Господ не знае, ама сака да го поттикне на размислување. Кои се тие луѓе со тебе? Вала му одговори на Бога, Валак, Сефоровиот син, ги испрати кај мене со порака, еве еден народ и така натаму, нели, да ги проколнам. Но Бог му рече на Валама, 12 стих, не оди со нив, не проколнува го овој народ, зашто е благословен. Ова е една многу силна порака. И Господ, нели, вели, благослов и проклество ставам пред вас. Благослов што? Ако сте послушни. Проклество ако не сте послушни. Израелците овој период имаат благослов, значи се послушни. Кога Господ ќе ви даде благослов, не постои врачар или не знам што, што може да фрли, не знам, некоја магија раз вас било што и да е тоа, што ќе ви проколне, ќе го изгубите благословот. Невозможно е. Господ кога ќе благослови, благословено е. Овде може да зборувам и за седмиот ден, саботата. Господ го благословил седмиот ден, а некој го зима благословот, па го префрла на првиот ден, кој бајаги може некој. Човек да благослови друг ден. Не е возможно. Како и да е. Наутро Валам стана и му рече на, Валаковите князоводите си во вашата земја, зашто Господ не ме остава да тргнам со вас. Интересно. Слушате ли што вели Валам? Господ не ме остава, ја сакам, ја со сета душа сакам, значи, да дојдам да, значи, поклони тоа. Кој може да одбие такво нешто? Видите човек, значи, колку лесно може да се продаде. Со сета душа сакам, ама Господ не ми дава. Има ли вакви адвентисти? Мислам, се надам дека нема во нашите редови или пошироко, меѓу тоа. Има ли вакви верници, поднаводници? Абе, сакам ова, сакам она, ама Господ не ми дава, шо да правам сега? Е, рекол така и така. Тоа е секојдневна борба, значи, може би некојаш ние го имаме тој момент, не велам дека не, слави сме и така натаму, нешто не влече, слави сме на некое поле и како и да е, меѓутоа. Ја сакам, ама Господ не ми дава. Муавските кнезови стана, отидува кај Валак и му пренеле. И сега овој си вика, аха, треба издавам, цената му е повисока, значи треба малку повеќе дарови. Секам сега на еден момент, Абрахам Линкон дојека бил адвокат, нали, пред да стане председател на САД, некој му влегол во канцеларија и му понудил, не знам таму, колку илјади долари во тоа време, голема сума, за да реши, нели, во негов случај, не знам, случај да го реши, или не знам, нешто беше околу тоа, и овој одма го измаршил, му рекол, излегувај надвор, веднаш. Што било работата? После се дознава дека беше близко до цената, затоа го избрка. Беше близко. Секој, значи, до некаде има некоја точка на топење, да кажеме, некоја своја цена. 15 стих, Валак пак испрати кнезови, помногобројни, поугледни од првите. Тие дојдоа кај Валам и му рекоа, Валак, син од Сефоров, порача вака. Не двуми се, туку дојди при мене, ке те наградам богато и ке направам се што ке речеш. Дојдите, молам, и проколни го овој народ. Но Валам, 18 стих, им одговори на Валаковите слуги, видите каков силен речник, ама пак, одвнатре он врзан. Исто како Самсон. Тој може да каже било што. Видите какви силни зборови. Ние некојаш може би сме силни и од катедра, и не знам, било како во приватен разговор. Да ми ја даде Валак својата куќа полна со сребро и злато, вау, колко е тоа, сребро и злато,
Не би можел да ги престапам заповедите на Господа мојот Бог за да направам нешто било големо, било мало. Нема шанси, значи не знам, никакви пари, ништо. Па зошто тогаш после трчал по нив? Зошто? И кажал на уста, ама внатре е врзан, тој сака, тој цело време сака. Во ноките Бог му доаѓа на Валам и му вели 20 стих, 19 го стококнав, но поминете ја и вие ноките тука, за да научам што ќе ми рече уште Господ. Уште е интересен момент. Уште е, ќе се предомисли Господ, значи Господ е како нас. За Господа вчера тоа било лошо, ама сега може и со поинакви очи ќе погледне, сега ќе биде добро, веројатно. Ќе се предомисли. Ај, почекате ви. И во ноките Бог доаѓа на Валам и увели, ако тие луѓе дојдат да те повикаат, значи утре са бајле, кога ќе станеш, кога ќе... Ако дојдат да те повикаат, стани и тргни со нив, но и покрај тоа, да правиш само тоа што ќе ти го кажам јас. И знаеме дека тоа се случува после. Место проклетство не може да изрече проклетство, благослов. Но, моментот е што му рекол, ако дојдат да те повикаат, тие си тргнале, наутро Валам стана и стави грубо дрвено седло на својата ослица и отиде со муавските кнезови. Не го ни повикаа. Ама тој цело време од внатре, значи сакам, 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 ама Господ не ми дава. Еве, не знам колку пари да ми дадете, значи тоа на уста, да, ама од внатре. Натака не е битно, ја знаем историјата. Меѓутоа, моментот беше Валам, се продаде за пари. Еве, за повеќе пари, за многу пари, како и да е. Малку, многу, секој има своја цена, така испаѓа. Во 2 Петрово 2.15 Петра ни кажува, го спомнува Валам во контекст, вели, скршнувајќи од вистинскиот пат, тие заталкаа во контекст на лажни учители, се поведоа по примерот на пророкот Валам, синот на Беор, кој за пари беше готов да постапува неправично. Денес, ја не знам дали постои човек, има се уште добри души, редко кој за пари нема да постапи неправично. Редко кој, значи, навистина, редки се таквите случаи. Може би меѓу христијаните. Мислам, меѓу наши. Христијаните, која велиме христијаните, широк поим, сите се христијани, повеќето на ова наше поднебје. Тој за пари беше готов да постапува неправично. Сега во Прва Цареви, сега имаме еден позитивен случај, имаме многу позитивни случаи, нели, еве спомнавме и Данијел и меѓутоа за нив доволно зборувавме. Прва книга Цареви, имаме еден интересен случај. Прва книга Цареви, 21 глава. Ахав е на власт со неговата жена Језавела. 21 глава, Прва книга Цареви. Од први стих. По тие настани се случи ова. Езраелецот Навутеј имаше лозје во Езраел покрај дворецот на Ахава, самарискиот цар. И Ахав му рече на Навутеја. На царот му се допаднало лозјето на Навутеј. Отстапи ми го своето лозје да ми биде зеленчукова градина, зашто е близо до мојата куќа. Јас ќе ти дадам за него подобро лозје или ако го сакаш тоа, ќе ти дадам сребреници колку што чини. И сега Навутеј, како Валам можел да рече, уф, ама прилика, царот доаѓа да го бара лозјето. И сега малку ќе се натегаме, ќе подигаме цена, па цар ќе даде повеќе. Меѓутоа Навутеј, затоа што тоа е, му е од дедо, од прадедо и така натаму, и знаете дека постои левитски закон, да не бараме сега, немаме време за тоа, да не се пренесува имотот од едно во друго племе дори, па дори таму ако читате, ако жената наследи некој имот, како беше таму, ќе треба да... Како да е, не е битно, може да читате таму во Левит, мислам дека беше. Не ми текнува сега
на моментот. Само заради тоа, окей, ама и тоа е божествен закон, даден преку Мојсе, значи преку левитите. Тој нема да го отстапи лозието за никаква цена. Верувам дека бил спремен за никаква цена да не го отстапи лозието. Но навоте му рече на Ахава, Господ да ме запази од тоа, значи чувај Боже и брани, нели, како што викаат нашиот народ. Не, да не даде Господ, значи, или не ми текнува како беше во Караджич, како и да е. Господ да ве запази од тоа и да ти го отстапам наследството на своите татковци. Ахав се врати дома гневен и луд заради зборовите што му ги рече Езраелецот на Вутеј. Се налутил царот, не го добил на што го сака. Алшниот цар. Да, да. Да, многу познати поговорки има во врска со парите. Демек парите се прават денес. И го гледа жена му, царицата, овој нерасположен. Што е, како е работата? Еве, овој не ми го дава лозијето. Ајде да расположи се, јас ке ти го дадам. Ова е сосем случајно, да не ми замерат сестрите, пошто некако жените тука се во некој негативен контекст повеќето во ова. Во проповед нема врска, значи тоа така се случи. И сега смислува такав перфиден план, замислете. И еве што прави. Што му вели во седмиот стих, вели првин, ти си оној кој царува над Израел, ти си царот, бре. Значи сега, она као незна божечка керка, знае како било таму и како правиле не знам божиските царови, значи царот е све, се што ќе каже, е негово. Ти си царот. Стани и јади и биди со добра воља. Јас ќе ти го дадам лозието. Осмиот стих и таа напиша писма во Ахавово име и ги запечати со царскиот печат. Ќе видите колку бил тој во нејзини раце. Значи едноставно и дал се да потпише, да удри печат, се комплет. Писмата им ги испрати на старешините и главатарите, на неговите сограѓани. Во тие писма напишала, прогласете пост и извадете го на Вутеа пред народот, ставете спроти него двајца никаквици, кои ќе го обвинат, лажно, интересно, двајца сведоци, двајца лажни сведоци, минимум толку требало, исто како Исус. Двајца никаквици дојдува со лажни обвинувања. И што требало да кажат, ги проколнуваше Бога и царот. Неверојатно, на каков начин се решили од Навутеј само за да му го земат тоа. Лоизенце тамо. Може би било единствено наследство, како и да е. И го направиле тоа, и го каменувале Навутеј. И Ахав, задоволен, го добил она што го барал. Меѓутоа, Навутеј е овде позитивниот пример. Јас верувам дека за никаква цена немаше да го продаде лозито. Зашто знаеше дека не смее тоа да го направи. Да заклучиме на крајот. Значи, кој е моментот, еден битен момент, зошто може би луѓето, а може би и ние, некоја се продаваме толку лесно. Прво, веројатно не се цениме ни самите себе доволно. А знаете ли кој најточно не проценил? Самиот Бог. Го дал, не го задржал ни својот единороден син заради нас. Ние тука гледаме колку вредиме и ние самите пак не ја цениме доволно Христовата жртва. Она што Той го дал за нас, тоа што го направил за сите нас. Пак ми доаѓа Марија Магдалена во мислите, зошто го направи тоа дело? Значи, во оние стикови што ги читавме во Матеј 26 глава, нели? Кога бил клучниот момент кога
Јуда од предходно планирал, меѓутоа конечно решил и отидел да го предаде Исуса. Па после онаа сцена во куќата на Симона Лепрозниот, кога Марија Магдалена го направила тоа што го направила, едно неверојатно дело, значи ја истурила цела своја љубов врз Христа. Зошто? Затоа што ја ценела неговата жртва и сето она што таа го направила за него и предвреме дури го помазала за погребение. А ние не цениме изгледа што Исус направил за нас, за наше избавување. Па толку лесно можеме да му се продадеме на ѓаволот. Еве да завршиме со два стиха, познати стихови. Прво послание до Коринќаните 6.20. Прво послание до Коринќаните 6.20. Зошто скапо сте купени, че ние веќе сме купени, ние сме откупени од Христа, Исуса со неговата крв. Како тоа непромислено, нормално, во ред се слагаме заради наши слабости, така натаму, некогаш се продаваме за ситни пари. За ситници, ајде, не мора пари да бидат. Зошто скапо сте купени и така прославете го Бога во своето тело и во својот дух, кои се Божи е во контексти на пуката. Тоа што го зборувавме. И прво Петрово, прва глава 18 и 19. Знаејќи дека не сте откупени со распадливи нешто, со сребро или со злато, нашата душа, нашиот живот не се мери ни со сребро, ни со злато, со ништо не може да се измери. Како валам таму, цела куќа да биде вала кова. Чи целиот негов двор да биде исполнет со сребро? Не. И тоа е малку. Знаејќи дека сте откупени не сте откупени со распадливи нешта, со сребро или со злато од својот суетен живот, што ви е предаден од вашите татковци, туку со скапоцената крв на Христа, како невино и чисто јагне. Господ платил за нас, не откупил со својата скапоцена крв. Тоа иако уназад, унапред гледале, го знаеле, затоа што биле цврсти, лојални на Господа, со интегритет го знаеле и Ное, и Јов, и Данијел, еве Јосиф го спомнаме, еве Навутеј, имаме позитивни, спомнавме и негативни примери, го знаеле и затоа немало цена со која што можеле да бидат купени. Сетте се на Данијел, 6 глава, сеќавате на таа тема. Кога нели бил ставен тамо меѓу троицата, па потоа го поставил царот како прв министер за финансии, да кажеме, за да надгледува да ја спречи корупцијата, затоа што се живо било корумпирано, како од денешно време да вече. А он, чесен, нели можел да рече, авај, што се ја ќе се правам паметен, како другите, така и јас, че има повеќе за мене и така натаму. Не имало цена што можел да окупи, затоа што тој одговарал, сметката пред се ја му ја принесувал на Господа, а не на царот. На царот му служил така честно, затоа што пред се на царот, на царевите му служил честно. Нека Господ ни помогне наистина да изградиме еден таков карактер. На Господа му треба такви луѓе и верувам дека сите ние сме потенцијални, сите ние можеме да бидеме кога веќе тој не повикал, а знаете, бидејќи по благодат сме спасени. Секој од нас е потенцијален да биде таков и може да стане таков. Благодарејќи на Божјата благодат, како што Господ, како Павле што вели, значи, доста ти е мојата благодат, така и за нас важи истото, доста е Божјата благодат. Сите можеме да постигнеме еден таков карактер и да достојно и вистински го представиме Господа пред овој свет и така луѓето ќе видат и ќе дојдат кај Господа. Нека му е слава нему. Амин.